teti i jadi čokoladoto i vanilata. Najdobro se je soglasovat po Verona kremot. Verona kremot je najslatkijot moment vodenot. Što je energetska efikasnost? Energetska matematika. Не знам, не сме учеле за тоа. Ресурсите од кои се добива енергија може да бидат обновливи, вода, ветер, сонце, или необновливи, јаглен и нафта. Енергетска ефикасност значи трошење помалку ресурси без притоа да се намали квалитетот на секојдневното живење. За да живееме енергетски ефикасно, потребно е да направиме одредени промени. Тоа значи користење ефикасни апарати, кои за иста функција трошат помалку енергија. Пример за ова е LED светилката, која свети со ист интензитет како обичната, но троши помалку енергија. Навиките за зачувувањето на енергијата и на животната средина се создаваат од мали нозе. Научи нешто ново. Изложбен центар Матка. Здраво на сите, вие гледате Мали вести, а јас сум Теа. Јас сум Доротеа, гледајте што ви подготвивме за денес. Запознајте ја, мадам Айбрус, кучето со најтежен лик на светот. Пријателството нема граници. Знаете ли дека постојат топчиња вода кои се јадат? Што си налутена? Јас сум налутена? Не е воопшто. Намуртено изгледаш. Не, само си замислував за математика. Чудно. Некогаш изразот на лицето може да излаже. Ете, јас мислев дека си лута, а ти си размислувала за математика. Може би математиката те налутила нешто. Ни тронка. Значи некогаш ако се смееме, ама внатре сме тажни. Ако изгледаме тажно, а сушност да сме расположени? Исто како ова куќа со најтажниот лик на светот. Запознајте ја мадам Айброуз, куќето со најтажен лик на светот. Незиниот лик ќе направи да посакате да ја погалите и утешите, но не грижете се, таа всушност е многу весело и сакано куќе. Мадам Айброуз е англиски булдог кој сега живее во Германија. Таа на Инстаграм има 38.000 следбеници и поради нејзиниот изглед е популарен. Има интересни веќи кои секогаш изгледаат тажно. Нејзините собственици откриваат дека таа само така изгледа, а всушност таа е многу весело куќе. Понекогаш има чудни пријателства. Но додека другите се чудат, пријателите си помагат едни до други. Како велат, семејството не се избира, ама пријателите се избират. А колегите? Кога се работи за пријателството, тоа нема граници, како за луѓето, така и за животните. Запознајте ги Рио, Зоро и Рейвен, невообичаеното трио составено од папагал и два германски овчари, кои се најдобри пријатели, а живеат заедно во дом во Австралија. Погледнете како изгледа нивното дружење.
Она што треба да ознаеме од мали, треба да знаеме како да рециклираме. Особено пластика. Пластиката се распаѓа многу, многу, многу години. Затоа се измислија топчиња со вода, наместо да пиеме од чише. Ние ќе јадиме топчиња со вода. Топчиња вода за јадење. Да, постојат и такви изуми. А основната цел е заштита на природата, за да не го фрламе пластичното шише на секаде. Пластиката тешко се разградува и е опасна за природата. На пластиката е потребно повеќе време за да се распадне. Отпадот кој го правиме е многу штетен. Затоа една компанија измислила продукт наречен ОХО кој помага во ова. Со овој нов продукт ќе се смени начинот на кој конзумираме водата. Дали ви се верува дека измислија топчиња со вода кои се јадат? Топчињата се направени од биоразградливи алги, па дури и да сакате да ја фрлите во природата, нема да ја наштетите. А сега временската прогноза. Наде Павели. Дојде летото, а знаете со летото што дојде? Комарци, да са ни комарци. Дали знаете дека има растенија кои ги бркат комарците? Не знаете? Ставате розмарин или лаванда. Може и нане и басилек. И сигурни да бидите дека дома нема комарци да има. И па толку од мене. Тоа беше се за денес. Имајте убав ден. Кога почнала да се користи струја во Македонија? Мислам дека кога дедо ми бил мал, а димек не имало струја порано? Првиот град што започнал со користењето струја во нашата земја е Скопје, во 1909 година. Битола е вториот град што е електрифициран во 1924 година. А потоа електричната енергија стигнува и до другите градови во Македонија, најдоцна до 1940 година. Првата калорична централа за производство на електрична енергија била направена во Скопје и произведувала еднонасочна струја. А пак првата хидроелектрична централа во Македонија е изградена на реката Пена во Тетово во 1926 година. Во 1930 година е изградена браната на реката Треска, а 8 години подоцна е пуштена во употреба и втората голема хидроелектрична централа, која била наречена Свети Андреја, денес позната како Матка. Научи нешто ново. Изложбен центар Матка. Чоколадото и ванилата. Најдобро се согласуваат во Верона кремот. Верона кремот е најсладкиот момент во денот.